Dobrodošli v Prijatelji, emisija za edukaciju i zabava. Ova emisija će vas zapoznavati s američka rasana kuća. To je rasata Stafford Terrier. Moj otimenjak Ile odgleduva ovakve kućinje i će ne zapoznaje podobro okolo nimi od karakteri poteklota. A dresir od Kire će ni kaže nešto povećaj okolo pred dresurata. Denes Aleksandar će ne zapoznaje s jedan mnogo neobičan i nesegodneven milenik, to je tarantula. Ova emisija će vas zapoznajme sa rasa koja poteknula od Amerika. Tije se cvrsti, muskuljesti i plinac o svojata ubavina. Nešto poveće za rasata Stafford će ni kaže moj otimenjak Ile. Zdravo Ile, zašto se odluči za rasata Stafford? Pa, pred jedno 15-tina godini može bi poveće. Jedan postar moj drugar Darko Stefanovski, koji možem da go pozdravam sega, imaše za mene pitbuli, na to vreme bi aktuelni pitbulite. I jaz чувствував голема љубов кон нив, како кучина. Прво како изглед, а потоа и по нивната храброст. Значи, бесстрашни кучиња. И така почнав заедно со него да ги чуваме питбулите. Подоцна, бидејќи тие не се фаца и признати, и немаат родовници, а некој надпреварувачки дух превладуваше во мене, сакам да се надпреварувам, не можам да се надпреварувам во тоа што се надпреваруваат питбулите во борби. И затоа јас одлучив да земам Стафорд, кој што се приближно скоро иста раса тие, со родовници одатни изложби се, за да можам да се надпреварувам на изложби и да се занимавам со кинологија, малце, како да речем, по-професионално. Што знаеш за нивното потекло? Тие се релативно млада раса, се сметат за помлада раса, но нивното потекло е негде околу 1800-та година во Англија. Значи, започнува расата, постанувањето на расата започнува во Англија. Иако го имат името Амерички Стафордски Териер, значи, почетокот на расата е во Англија. Тоа време биле актуелни борби на кучиња со бикови. Тие кучиња се викале булдози. Љубителите на борби со кучиња со булдози се стремеле да добијат што е можно похрабри, појаки, поснажни, посилни кучиња и вршеле таква се реакција во која ги користеле само најхрабрите, најснажните, најмускулозните, покретните кучиња. Во таа селекција вклучени се и терјерите и створена една раса која се вика Bull and Terrier на тоа време. Пред крајот на граѓанската војна во Англија, значи посиромашните луѓе од Англија почнале да се преселуваат во Америка, барајќи своја екзистенција, и со нив да ги носат своите кучиња. Најмногу такви луѓе биле што живееле во посиромашните области, во индустријски области, и тие своите кучиња ги поради тоа што најповеќе чувале во индустријските области, да речам, во околината Стафордшир, и оттаму дошло името Стафордшир Териер. Тие ги пренесли своите кучиња, како што спомнав, во Америка, и таму продолжиле понатамошно со одгледување и со селекција. Таа раса било брзо, со најповеќе со својата приврзаност кон луѓето и својот карактер, тие се неуморни, многу се приврзани кон газдите, цел ден да ги тренира газдата, мислам, не откажуваат од послушност, тие цел ден ќе работат со газдата. И исто така, многу ги сакаат се приврзани со децата, и најповеќе ради тие особини, тие биле брзо прифатени во Америка. И почнало таму да се одгледуваат и да се врши понатамошна селекција. Тука во понатамошниот одгој на кучиња се почнале да ги викаат, ги добиле повеќе имиња: American Bull Terrier, Yankee Terrier и Амерички Pitbull Terrier. Во 1936 година е формиран, е регистрирано првото куче во официјално, да речам, со родовник, примено во Америчкиот American Kennel Club, Америчкиот кинолошки сојуз, да речам. И
Понатаму продолжиле тие веќе формиран нивниот стандард и почнува да се формираат изложби за тогашните Staffordshire Terrier. Така се, како што одминувало времето, се надпреварувале луѓето на изложби екстериерно, значи кучињата, и почнала да се паува разлика екстериерно помеѓу кучињата во Америка и во Англија. Така да, во 1972 година веќе тие се поделиле, кучињата во Америка се одвоиле од англиските кучиња и го добиваат тогаш името American Staffordshire Terrier, Амерички Стафордски Терриер. Ти имаш следувачница? Па ајде да почнеме од почеток. Како се започна? Па со купувањето на мојата женка, пошто сите кои што сакаат попрофесионално да се занимаваат со кинологија, купуваат женка за да можат да вадат кученца од нивни одгој. Почнав да се надпреварувам. Тука се покажаа доста добри резултати. Победувавме на сите изложби каде што беше вадена женката. Значи, таа е и млад шампион, додека беше млада, на Македонија, а подоцна и зрел шампион на Македонија. Значи, апетитите спрема надпреварувањето и спрема кинологијата, моите апетити се отворија. И така решив да почна малце по-професионално да се занимавам со кучињата. И со тоа се одлучив да отворам моја одгледувачница, која што се вика Beastmaster. Во мојата одгледувачница моментално има две женки, еден мажјак. Значи, постарата женка, која што моментално е со своите мали, имам легло од неа. И ова е помладата женка, сега наполна 12 месеци. Таа е родена кај мене и го носи името Beastmaster на мојата одгледувачница. И исто така е еден мажјак. Младата женка, значи ова, и мажјако не се водени на изложби, затоа што беа многу млади. Ја заврши сезоната над преварувачка, па сега планираме со Господ напред од првата изложба од Бито да натаму да почнеме по сите изложби да одиме редовно и на специјалки. На јаките специјалки планираме да ги поминиме што се и во Македонија, а и во соседните земји. Ти имаш малечки кученца, како што ни кажа. Сигурно ти има голем интерес за нив. Кажи ни нешто повеќе. Па да, моментално имам легло од Никита, кучката. Таа е, значи, како што кажав, зрел и млад шампион на Македонија. Спарена е со доста добар мажјак, син на повеќе кратни од светски и европски шампион. Мажјакот е Спартак King of Ring. Има 8 кученца во леглото, 5 машки и 3 женски. Доста квалитетно легло, многу убава комбинација, барем спрема мене. И многу очекувам од тоа легло, се надевам и многу очекувам. Исто така планирам од ова легло да оставам за во мојата одгледувачница уште една женка, затоа што е доста квалитетна комбинација, спрема мене би рекол феноменална комбинација. За останатите кученца од леглото, за сите заинтересирани, за било какво информации во врска со леглото, или во врска за расата Амерички Стафордски Терриер, во било кое време можат да сават слободно. Кои се нивните позитивни и негативни карактеристики? Па, нивните позитивни карактеристики, најпозитивно спрема мене е особина е тоа што многу ги сакаат сите воопшто луѓе, не агресивни, значи кон никој и кон непознати не се агресивни, а посебно кон децата, значи спрема децата се многу толерантни. Исто така се и бесстрашни. Ове кучиња не знаат за страв, а како негативна особина би можел да издвам тоа што порано биле користени нивните предци во борби со кучиња и бикови, значи има може би некој ген останато во нив да се јави агресија доколку не се правилно воспитани спрема други животни. Во кои бои може да се сретне оваа раса? Па не сме да биде тробојно, исто така не смее да биде над 80% да провладува бела боја,
И боја на джигер исто така не сме, другите сите бои се дозволени. На кого ја препорачуваш оваа раса? Па оваа раса би ја препорачал на секој кој би имал да одвои барем едно сат време во денот да за кучето, за исхрана и за шетање. Затоа што како се темпераментни кучиња си бараат прошетки. И ако се чува особено во стан или во домашни услови како мене на пример, јас ја чувам дома во куќата, ако не е прошетано, полно е со енергија, би можело да прави не да прави белја. Иле, ти благодарам за твоето гостување во емисијата Пријатели. Овој ден мал подарок од нашиот генерален спонзор, Пропак, храната за кучиња. Ви благодарам многу. Ви благодарам за поканата од ваша страна за учество во емисијата, исто така за подарокот. Јас досега хранев кучињата со друга храна, меѓутоа сега ете ќе пробам со Пропак. Слушам доста пофални зборови за оваа храна, па доколку се покаже дека и кучињата му и ќе јадат, па и јас би продолжил да ги ранам со неа. Во денешната емисија, Александар, одгледувачот на екзотични животни, ќе не запознае со тарантула. Како се делат тарантулите според местото на живење? Според местото на живење, тарантулите се делат на два вида. И тоа на терастерални и арбореални видови. Терастерални видови се оние видови кои живеат на земјата и нивните скривалишта ги прават во самата почва, т.е. копаат дупки и тунели во кои се осеќаат безбедно. Додека арбореалните видови, тие видови живеат по дрвата и нивните скривалишта се измеѓу лисијата, измеѓу гранките, т.е. измеѓу крошните на дрвата. Кои од видовите тарантули, Александра, ги чуваш и одгледуваш? Моментално имам три вида на тарантули кои ги чувам и одгледувам, од кои двата вида се терастерални, а едни од фите арбореален. Овде се наоѓа едно од тарантулите која се вика бразилија на ред тарантула и тоа е терастерален вид. Тука се наоѓа вториот терастерален вид, кој се вика Хондурас карлихер. Незиното име го носи поради незините драстично големи влакна. Тука се наоѓа арбореалниот вид, кој се вика Тринидад шеврон. Моментално од неа очекувам помладок, а таа е арбореален вид. Колка пиме животниот век? Животниот век на тарантулите, на женските тарантули, му е од 15 до 20, некојаш има достигнати до 25 години. За разлика, мажаците имат многу пократок животен век, кој е од 3 до 5 или 6 години. Која е максималната големина која возрастни тарантули можат да достигнат? Ове видови на тарантули достигнуваат големина од 18 до 19 сантиметри, тоа е распонот на нозете, и од 5 до 8 сантиметри распон на телото. Како се препознава полот и каже нешто повеќе околу чинот на парење? Полот кај тарантулите, додека се мали, се разликува само кога старата кошулица од преслекувањето ќе се види под микроскоп. Под самиот микроскоп се гледаат сперматоцеките на мажакот, додека кај мажакот ги има, а женката нема. Потоа, откако ќе ја надмина таа големина од 10 сантиметри, разликата е многу, многу очигледна. Што значи, женката расте многу поголема, додека мажакот останува многу помал. Уште една разлика која што може да се вовачи измеѓу машките и женските тарантули е тоа што мажаците на предните пипала имаат куки кои му служат при чинот на парање. И да напоменам дека после самиот чин на парањето, женката го убива и го јади мажекот. Кога зборувавме за шкорпиите, кажавме дека тие се преслекуваат. Истото се случува и со тарантулите, па појасни ни го тоа. Како и шкорпиите, така и тарантулите растат при самиот процес на преслекување, кој додека се мали, се случува на месец дена и со самото растење, тој период се зголемува. Причинот на преслекување, тарантулата плети мала мрежа, врз која се превртува на нејзиниот грб и по известен период почнува да излегува старата кошулица. Откако ќе отфрли старата кошулица и се оформува нова кошулица, и да напоменам, при тој период не треба воопшто да се вознемирува тарантулата, не треба воопшто да се гиба, ни да се храни 2-3 дена. Зошто при после тој процес нејзината нова кошулица е премногу осетлива, и при незино гибање или вознемирување може да доведе до смрт на тарантулата. Со што се хранат тарантулите?
Тарантулите, како што спомни и кај скорпиите, се хранат со посебни видови на бубачки, кои ги одгледувам јас. И да напоменам дека во исхраната на тарантулите не смеат да се стават најразлични видови на инсекти кои се фатени надвор во природата. Зошто тие инсекти може да бидат преносители на различни видови инфекции, болести или слично, кои може да доведат до смрт на тарантулата. Сите тарантули се отровни животни, па дали интензитетот на токсичноста е различен според видот на тарантулата? Токсичноста на сите тарантули варира во зависност од нејзиниот вид, што значи секоја тарантула има различна токсичност. Нена тарантула нема толкава токсичност што може да убие човек. Освен ако човекот не е алергичен на самиот отров. Убодот од тарантулата е и сличен како убодот од пчела или од оса, но само што може да се појават малце опекотини или мало потекување. За разлика од арбореалните видови, терестриалните видови покрај што ги користат своите заби за да вбризгаат отров, исто така имаат и иритирачки влакна, кои ги служат како за одбрана од нивните непријатели. При почувствување на опасност, тие ги исфрлаат иритирачките влакна и буквално се формира како облакот влакна. Треба да пазиме при гибањето во терариумот, да не испушти тарантулата такви иритирачки влакна, зашто тие влакна, ако допрат на нашата кожа, доаѓа до иритирање на кожата и до чешење. А најпоке треба да внимаваме да не вдишиме тие влакна, зашто не може ништо да преземиме и ќе имаме огромни последици, т.е. ќе имаме огромно неиздржливо чешење во период од целиот ден. За разлика од терестриалните видови, арбореалните видови немаат иритирачки влакна и не испуштаат такви влакна, но затоа нивната токсичност е многу поголема. Кои услови треба да им ги обезбедиме и какво треба да биде живеалиштето на тарантулите? Живеалиштето на тарантулата се вика терариум, кој најчесто е изработено стакло. Самиот терариум варира неговата големина во зависност од големината на тарантулата. Што значи? За наваква тарантула, која е од прилика 11-12 см, доволно живеалиште 30 см на 20 см на 30 см. Самиот терариум кај тарантулата мора да има скривалиште за тарантулата да се чувствува безбедна. Во овој случај, самото живеалиште е изработено од кокосов орев. Исто така, во терариумот може да има и декорации кои се најчесто по наш избор за естетски изглед на терариумот. Исто така во самиот терариум треба да има и еден мал сад за вода. Исто така, подлогата во терариумот треба да биде од чист хумус или од чист тресет, без никакви додатоци, без никакви хемикалии, зашто тарантулите знаат да копаат во самиот тресет, да, нели кажавме дека се овие терестриални видови, знаат да копаат тунели и дупки, што значи преку самото копање може да тие токсини да влијаат врз самата тарантула и да доведе до смрт. Потоа исто така во самиот терариум треба да има простор кој ќе биде со мрежа за вентилација на самиот терариум. Овој простор варира во зависност од која влага во терариумот треба да се добие. И самиот капак на терариумот изработено стакло за поголема визуелност. Исто така е да напоменам дека во терариумот треба да се одржува некоја одредена влага. Таа влага варира во зависност од видот на тарантулата кој имаме, но најчесто влагата во терариумот варира од 60 до 80 или 90%. Што би им препорачал на љубителите на ваков вид на миленик? Овој вид на миленичина им го препорачувам на сите љубители на екзотични и необични животни, затоа што бараат премалку грижа околу нив, се хранат само еднаш неделно, јадат по една бубачка, сосема се безбедни во терариумот, не постои никаква шанса да излезат од терариумот. Потоа терариумот се чисти еднаш на една или на две години и врските околу чувањето на едно вакво новично милениче се сосема мали.
И да напоменам дека овој тип на животни, дека не сме да се гибат и да се вознемируваат, зашто се премногу осетливи. И исто како и рибите што се за наблюдување, исто така и тарантулите во терористиката се животинчиња кои може само да ги наблюдуваме, да ги гледаме, да се восхитуваме на нивната убавина, а не да се играме со нив и да ги допираме. Представуваме тибетскиот мастив. Ова куче, кое што го гледа на фотографиите, е моќно куче со цврста коскена структура, исто така тоа е големо куче со широка глава и густо крзно. Тибетскиот мастив може да се сретне во црна, жолто-кафена боја и ретко во бела шара. Тој е куче заштитник и одличен чувар на територијата. Ги сака децата, но со непознати многу внимателен и нема доверба во нив. Тој е трпеливо и интелигентно куче, но фатално и сурово со волци и леопарди кои ќе се доближат до стадото, затоа што се карактеризира и како овчарско куче. Висината на овие кучиња се движи од 65 до 75 сантиметри, а тежината им е од 64 до 85 килограми. Но во Кина некаде, далеко во планините, во храмовите, има примероци кои се преку 80 сантиметри. И замислете, тежат повеќе од 100 килограми. Овие кучиња се едни од најстарите во светот. Исто така се многу ретки и тешко може да се сретнат надвор од Тибет. Се претпоставува дека македонското овчарско куче, Карама, е директен потомок на тибетската добра. Една информација која ќе ви интересира е дека во Кина ги делат на кучиња со лавовска глава и кучиња со тигрова глава. А разликата е во тоа што лавовската глава е со поголема грива, но се пониско тигровата, каде што на нив телото им е покрупно, но не се толку влакнести. Овие кучиња за прв пат биле видени од Марко Поло и нормално, како што и вие можете да видите по фотографиите. Тој ги опишал како огромни кучиња кои личат на лавови. Тибетскиот мастив е се поскапо куче и се смета дека можат да си го дозволат само богатите кинези. Куче од оваа раса, со име Хонг Донг, има 11 месеци, а тежи околу 80 килограми. Беше продадено за неверојатни 935 000 фунти и стана најскапото продадено куче во светот. Не е откриен идентитетот на купувачот, на Хонг Донг, но се знае дека е богаташ од Северна Кина. Видов дека го сака кучето, инаку немаше да му го продадам. Купувачот ми кажа дека го смета кучето за добра инвестиција. Како машко куче, тоа може да биде изнемувано за парење. Тој може да си ги врати парите за само неколку години, изјави Лу Лијанг, кој гледува кучиња од оваа раса. Пред продажбата на Хонг Донг, најскапото куче беше исто така од расата тибетски мастив, кој беше продаден за 380 000 фунти. Па доколку ви се допаѓа расата, и нормално, можете да се дозволите, ви препорачуваме да се купите, нема воопшто да сгрешите. Walking my dog, singing my song, strolling along. Yeah, it's just me and my dog, catching some sun. We can't go wrong. My life was lonely and blue. Yeah, I was sad as a sailor. I was an angry one too. Then there was you appeared when I was entangled with youth and fear and nerves jingle jangle. Vermouth and beer were getting me mangled up, but then I looked in your eyes and I was no more a failure. You looked so wacky and wise and I said, Lord, I'm happy 'cause I'm just a walking my dog, catching some sun. We can't go wrong. Yeah, it's just me and my dog singing our song, strolling along. 'Cause I don't care about your hating and your doubt, and I don't care what the politicians spout. If you need a companion, why just go right to the pound and find yourself a hound and make that doggy proud. 'Cause that's what it's all about. Life was tragic and sad. I was the archetypal loser. I was a pageant gone bad. Then there was you on time and wagging your tail in the
cutest mime, but you was in jail. I said, woof, be mine, and you gave a wail, and then I was no longer alone, and I was no more a boozer. We'll make the happiest home. And I said, Lord, I'm happy 'cause I'm just walking my dog, singing my song, strolling along. Yeah, it's just me and my dog, catching some sun. We can't go wrong, 'cause I don't care about your hating and your doubt, and I don't care what the politicians spout. If you need a companion, why just go right to the pound and find yourself a hound and make that dog get proud, 'cause that's what it's all about. Ова емисија ќе зборуваме за предресурата. Здраво, Кире. Кажи ни што е тоа предресура и кога е најдобро време да се започне со неа? Значи, предресурата опфаќа еден период од, да речеме, 6 месеци возраст на кучето. Всушност, период на кучето кога што е... значи, кучето во тој период е доста младо, нема реална работа, меѓутоа е способно да ги научи сите команди. Се кога станува збор за миленик и предресура, кучето може да ги совлада сите команди, значи буквално сите команди, меѓутоа единствената разлика е што тоа ќе ги изведува на, значи нема сериозност во работата едноставно. Повеќе ќе видат командите изведувани кроз игра, неголи значи една сериозна работа како што видовме значи на претходните клипови и видеа, значи како изгледа една реална дресура. Друга работа што треба да се напомени, значи обично луѓето се определуваат значи за преддресура кај кучето ако нивниот миленик значи јави некои сериозни проблеми или едноставно значи на газдата му е многу тешко да создаде контакт со кучето, значи работи што изборувавме во социализацијата, или ако до тој период не успеало кучето да му се посвети значи на кучето доволно внимание, па испуштен дел од социализацијата, со цел сето тоа да се надохнади и кучето се стави во една правилна насока, значи да се развива. Која е разликата помеѓу преддресурата и дресурата? Значи основната разлика во преддресурата и дресурата, како што спомнавме, во преддресурата е значи работата немаме озбилно голема во работата и самите вежби се изведуваат повеќе кроз игра. И се користи нормално доста награди, бидејќи не сакаме значи во тој период да употребиме присила некоја која што значи кучето е доста кршливо во тој период, карактерно зборуваме, и значи да ставиме еден страв кај кучето. Поради тоа значи цело изведување на сите вежби е повеќе кроз игра, меѓутоа најбитното е дека тоа ќе ги совлада сите вежби. И значи самото тоа дека на 6 месеци кучето ги владее сите вежби и натаму значи ќе се повторуваат тие редовно, и поземањето значи на кучето од дресура и од редресура, газдата мора редовно да ги повторува вежбите со цел значи кучето да ги запази сите команди и значи да не му дадеме простор едноставно да ги еден начин расипи, во смисла, значи една команда да се ја претвори во друга или слично. Кога станува збор за дресура, веќе тука сериозноста на работа е сосема поинаква и самата значи психичка развиеност кај кучето е веќе исто така поинаква и станува збор значи за куче кое што веќе е над година дена. Значи, куче со кое што веќе можете да достигнете еден степен на послушност доста висок. Често слушам реакција од луѓето дека не сакаат да ги носат своите кучиња на дресер затоа што ги тепаат. Јас често те гледам тебе како ги дресираш кучињата и знам дека не вршиш воопшто никакво насилство. Но имам видено многу истравматизирани кучиња кои ги дресираат така наречени дресери. Кажи ми, дали треба да постои насилство? Значи, ако видите куче издресирано и после тоа, значи истото куче да личи на повеќе на травматизирано неголи на издресирано, тоа веќе не е употреба значи на насилство или на казна, тоа е буквално значи сте го убиле кучето од ќотек. И тоа значи не треба ни еден кај ни еден дресер тоа не смее да постои.
Значи убивање на кучето со кьотек. Или казната да биде кьотек до, значи кучето дури не целосно не се скрши. Казна, значи казната е многу релативна, која станува збор за дресура. Значи поводникот може да биде или една огрлица може да биде доволна за да го казните кучето, значи и најстрого да го казните. Значи еден трзај од огрлицата без разлика, значи дали тоа ќе биде помал или посилен, ќе биде доволен да постигнете, да ја постигнете целта, значи кучето да ја свати командата или да свати дека треба, значи да ви се подчини вас едноставно. Ви го представуваме новото, а на некои веќе познато Сдружение за заштита на животни и животна средина, Мали херои од Битола, кој што навистина се труди и многу постигна во само 2 месеци во нивното постоење, да добие место за солниште на бездомните животни, секако благодарение на Средното земјоделско училиште Кузман Шапкарев од Битола. Еве некои од кученцата кои моментално ги подаруваат. Овие 4 малечки кученца, на возраст од 1 месец, се 2 братчиња и 2 сестричиња. Нели се пресладки? Доколку посакате, можат да бидат ваши и да ви ги исполнат животот со позитивна енергија. Симпатично, интелигентно, возрастно кокерче баранов дом, се надеваме дека ќе си најде нови собственици, кои што ќе бидат сретни со ова верно кученце, кои има истекнато навики за физиолошки потреби. Прекрасна женка, која мешавина од расата пекинезер, на 1 годишна возраст. Сите овие миленици се подаруваат и сакаат да бидат сретни, па доколку имате услови, возможете им го тоа. Вдомете, миленик. За било какви информации, доколку сакате да донирате, да помогнете, или па може би да вдомите од миленик, контактирајте на телефонскиот број 075-907-770 или 075-359-989. Можеби кучињата не се целиот наш живот, но го прават нашиот живот целосен. Исполнете си ја животот со љубов, среќа и радост и секако следете емисијата Пријатели. Чао! Спонзорирано од Пропак.